Центарот на заедницата на општина Струмица по четврти пат организира средба со советниците од општина Струмица. Овој пат ја избравме комисијата за здравствена заштита, социјална заштита и заштита на децата. Наши денешни гости во едној говорници ќе бидат доктор Кирил Николов, кој што е председател на комисијата, доктор Катинка Стојанова, член на комисијата, доктор Методи Витанов, член на комисијата, доктор Коста Јановски, член на комисијата и доктор Катерина Кузмановски, исто така член на комисијата. Поканете си присутни са во моментот голем број гости, како лекари, така и представници на Сдруженијата кои што работат со социјала и други граѓани. И ќе можат истите да поставуваат прашања на советниците кои што сами ги избрали. Ова комисија, како што кажува и незиното име, се занимава со прашања од социјалната заштита, заштитата на децата и здравствената заштита. Се разбира доколку граѓаните имаат желба и понатаму да се организираат и други средби со определени комисии со членовите од Советот, може слободно да се упатат кај нас во Центарот на заедницата и да достават барање или предлог за она комисија на која што би сакале да и постават прашање.